Пријатели, добар ден и од мене и добредојдовте во уште една рубрика и издание Прашање-одговори. Моето име е Јосиф Дамјанов и за секој од вас кој што е заинтересиран да ми постави прашање и да добие одговор на темите кои што тука ги обработуваме, слободно може тоа да го направи користејќи го хаштагот AskJosif и социјалните мрежи. Можете да ги искористите моите приватни профили и порака приватна да ми напишете и да ми поставите прашање, а истото може да го направите и преку броевите на телевизија Телма. Доаѓа од Игор и прашува како да се хранам за да си го намалам стресот. Игор, прашањево е супер, од причина што многу луѓе сметаат дека јадат на база на стрес, но дефинитивно е факт дека недоброто јадење предизвикува многу поголем стрес. Во превод тоа значи дека кога вашето тело страда со нутритивна вредност, со енергетска вредност, многу е поголем стресот и тогаш луѓето не се свесни дека се многу поимпулсивни и многу повеќе може да реагираат на надворешни дразби од типот да ви тропка некој со пенкалце или да чкрипи врата или прозор или некој, не знам, колега, пријател да шепоти и многу сте надразливи и може да се изнервирате од причина што телото и мозокот се во едноставно секојдневна комуникација и тоа го перцепираат како дразба и можност да можеби се нахранат. Затоа, доколку сакаш да храната не ти предизвикува стрес, односно подобро да се справуваш со стресот преку храна, гледај да не прескокнуваш оброци, да пиеш доволно вода, да ти изобилуваат со нутритивна вредност оброците и секако вметнувај од време на време физичка активност, затоа што знаеш дека тоа лачи оние срекни хормони кои што ги нарекуваме народски.